Обединети за Македонија обелоденува дека омилениот владин бизнисмен Орце Камчев преку компанија од Панама неодамна купил јахта марка Сансикер тип Менхетен 70 за цена од 1,5 милион евра. Според договорот, потпишан меѓу Јадран Наутика од Хрватска и SNA Group of Hospitals Corp од Панама, за обезбедување на сделката е дадена хипотека од Македонија. Хипотеката е објавена во Службен весник на Република Македонија, број 73 од 31 мај 2011 година. Сево ова како обезбедување на парично побарување во износ од половина милион евра, настанато врз основа на договор за купопродажба на споменатата јахта. Обединети за Македонија знае дека Никола Груевски лично бил во Хрватска при крајот на минатата година и разгледувал јахти. Го прашуваме Груевски дали овие сознанија се точни. Го прашуваме Груевски кој е вистинскиот сопственик на оваа луксузна јахта. Дали под знамето на Панама ќе плови Орце Камчев или пак македонскиот премиер Никола Груевски и неговите први братучеди? Обединети за Македонија има сознанија дека Орце Камчев барал вез, односно паркиралиште за јахта на неколку места во регионот, меѓу кои и во Грција. Документацијата која Обединети за Македонија ја обезбеди од Панама покажува дека како директори на компанијата се појавуваат извесен Клаудио Видоли, Умберто Каприани и Емилио Бинда, сите со адреса на поштенско сандаче во Лугано, Швајцарија. Имајќи во предвид дека Панама е општопозната како земја која толерира даночни евазии, перење на пари и криминали од секаков тип, го прашуваме премиерот Груевски: кои се вистинските сопственици на оваа компанија и зошто SNA Group of Hospitals ги крие своите вистински сопственици? Дали вистински сопственик на оваа панамска компанија е Орце Камчев или пак вистински сопственици и акционери се Никола Груевски и неговите братучеди? Дали Никола Груевски е спремен да напише јавно писмо до панамските адвокати Зунига и Асоциадос и во името на Република Македонија и релевантните државни институции да побара од оваа панамска правна фирма да обелодени кои се вистинските сопственици на SNA Group of Hospitals Corp? Го прашуваме Груевски дали постои меѓународно перење на пари, затоа што сделката е реализирана преку Панама со хипотека од Македонија. Го прашуваме Груевски дали имотот на панамската компанија е регистриран во Народна банка на Република Македонија, што е законска обврска на секој македонски граѓанин кој има имот надвор од Република Македонија. Го прашуваме Груевски дали луксузната јахта е наменета за бегство на него и неговите братучеди, односно брзо менување на пристаништата и престој во меѓународните води кои не потпаѓаат под ничија јурисдикција. Обединети за Македонија ја уверува македонската јавност дека овој криминал целосно ќе биде расчистен по 5 јуни оваа година.